23. den od protestite na grajanската иницијатива за заедничка Македонија ја представи истрајноста на македонскиот народ, одлучноста дека ќе брани унитарноста на својата земја и ќе се спротистави на двојазичноста и тиранската платформа. Македонија беше и се уште е на нозе, а за се поголемата масовно се слушна дури до Америка. Американскиот весник Miami Herald известуваше за најмасовниот протест досега на 42 локации на земјата, а големи транспаренти беа истакнати по рутата на Хан од аеродромот до главниот град, пишува Miami Herald. Според весникот, ВМРО-ДПМН го отворили барањето на албанците, а конзервативниот председател Ѓорги Иванов сепак одби да го предаде мандатот на социјалдемократите за да формираат влада, додека и тие не ги отворлат барањата на албанските партии. Попат демонстрантите застанаа до Народната канцеларија на председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, каде символично му даруваа мајца со пораката 4 Илинден во знак на благодарност за досегашните залагања. На народот му е доста од еврокомесари кои се кријат од 200.000 народ на улиците низ целата држава, порача еден од главните организатори на протестот Богдан Илиевски. Јазикот на кој сите се разбираме е македонскиот. Нашата полиција, која ја поздравуваме, е македонската. Нашата армија, на која и салутираме, е македонска. Нашето знаме е сонцето кое е исто за сите. Нашето име кое не го даваме е Република Македонија. Една држава и едно небо за сите нас. Македонци, албанци, турци, роми, срби, васи, бошњаци и сите останати. Млекото е мирно додека не зоврие. Кога ќе зоврие, не може никој да го сопре. Така и со македонскиот народ, порача актерот Ванчо Петрушевски. Ова е народ кој што ја сака својата татковина. Ова е народ кој што без страх е излезен овде да даде подршка за една и единствена Македонија. Народе македонски, со какви дери си ти, посадете нас, буди се, свести се не спити. Реки народ, годи, насмејани лица, кој зна што прави, за што чекаја, кој се согласија со нас од почеток, дека нашето присуство е наше оружје, а нашиот дом и глас е таму, во собранијето. Ако предходно бевме сведоци на членови на СДСМ кои разочарано зборуваат за политиката која сега ја води партијата и упатуваат подршка на иницијативата за заедничка Македонија, се множат и примерите од активисти на така наречената шарена револуција кои сега велат дека се срамат што биле дел од истата. Даваме подршка на сите граѓани на Република Македонија. Сме за унитарна Македонија, за сите граѓани да имат живот на ова парче земја. Јас лично бев представник во шарената револуција. Во овај момент се срамам што сум била, затоа што кога протестиравме беа сите македонци и албанци заедно, бевме за подобар живот. А тие буквално ни наметна тиранска платформа. Јас лично се срамам за овај и сакам да се видам со мојот народ. Секогаш Македонија се биде унитарна, едно име, едно знаме, еден грб и на сите граѓани во Македонија да имаат исти права. И благодарам. И ова лично, и сакам да ги искинам, пошто не ни сакам да се сајди. Дека сум била во шарената револуција. Гордана Марковска. Гордана Марковска. Организаторите на протестот за крај ја истакнаа црвено-жолтата боја на полициските барикади пред собранието, велејќи дека ништо што е антимакедонско и антидржавно нема да ја помине оваа линија.